Почитувани, СДСМ ги остварува своите ветувања, дадени пред граѓаните. Од овој месец, минималната плата ќе изнесува 20.175 денари за сите вработени, со што една и пол година пред предвиденото го реализираме ветувањето дадено во 2020 година за минимална плата од 20.000 денари. Пред само неколку години, во време на владење на ВМРО-ДПМНЕ, минималната плата изнесуваше 8.800 денари. Тогаш, околу 90.000 работници во текстилната, чевларската и кожната индустрија беа дискриминирани и земаа плата пониска од законскиот минимум. ВМРО-ДПМНЕ цела деценија ги манипулираше работниците и пред светот ги прикажуваше како ефтина работна сила. Тоа време одамна заврши. Денес минималната плата важи за сите стопански гранки, а со донесеното законско решение, минималната плата ќе расте секој март, без да зависи од волјата на било која сегашна или идна влада. Во 6 години, СДСМ 4 пати ја зголемува минималната плата. Прво на 12.000, потоа на 15.200 денари, па на 18.000, за од овој месец да изнесува 20.175 денари. За нас, вреднуван, ценет и задоволен работник е императив. Растот на минималната плата ќе потикне раст и на останатите плати, со што просечната плата, која сега изнесува над 34.000 денари, дополнително ќе се зголеми. Како одговорна партија, продолжуваме со вистинска грижа за работниците и сите други категории граѓани. Ви благодарам.